Hem size hem bize. Yarı sana, yarı bana. Одраз бираше одење на терен, спиење во шатори без буквално без никакви услови, носење на наша храна, вода, соочување со животните услови во кои што живеат тие луѓе таму и учење и разбирање на нивниот начин на живот. За мене пред се представуваше една огромна животна школа, буквално ме промени целокупно. На почетокот требаше да биде едно кратко видео, краток документарец за заштита на природата околу реката Брегалница и тој регион. Така дојдовме до дупките во карпите во кои што живеат дивите пчели, кои што очигледно беа правени од човечка рака и почнавме да го правиме истражувањето чиви се тие и кој се занимава со тоа. И така дојдовме до Атиџа. Ана. Се интересира се. Тргаме од лифчето на мастиката кој што џвакаме, каде го фрламе. Тргаме од ѓубрето по дома како си го разделуваме и понатаму чекор по чекор се градиме како подобри луѓе во се поширока средина. А во нашата земја има толку многу услови за да живееме еден стварно солиден живот, бидејќи сме мал број. На младите најверојатно би им порачала никогаш да не заборават каква енергија носат во себе, да се подсетуваат себе што можат да направат и дадат. Да не дозволуваат да околината ги сруши полека.